Stadion. Лицемерно е ако многумина од вас користат услуги од тие сексуални работнички или проститутки, како што ги нарекувате, а од друга страна не сакате да зборувате за тоа. Не сакате да има еден систем кој што сето тоа ќе го направи безбедно. За сето тоа денес ќе зборуваме. Наш гостин во студиото, Наташа Бошкова, адвокат, активист за човек кој права од ХОПС. Добар ден. Добар ден. Или добро утро. ХОПС постои прво време, значи опција за здраво живење. Опција за здрав живот. За здрав живот, може само малко погласно. Господин Бошкова, точно ли ова што го кажа? Точен ли ми е впечатокот? Политичарите како да бегаат или како стават така во програмата некаде скришто на последната страница или во фуснота, овој проблем? Тие пратеници, тие политичари, може би, пред да станат пратеници, не прошетеле, не виделе. После тоа имаат секции, имаат меѓународна соработка. Виделе и сексуални работнички, виделе и закони за тоа, виделе и пратеници, политичари кои што се бават со тоа. Зошто менталитет е уште ова пусто турско, како се вика? Или, навистина, таа тема не е се уште зрела за експлоатација во Македонија? Добар ден на слушателите. Ќе се обидам да сумирам се она што деновиве се случуваше во однос на маршот, реакциите по маршот, но и она што организациите повеќе од 15-ти на 20-ти на години. Да, меѓународен ден за борба против насилството врз сексуалните работници. Секоја година се обележува од 2007 година во Македонија. Исти како ќе продолжиме тоа да го организираме со цел да ја подигнеме свеста кај јавноста, но и кај донесителите на одлуки за потребата од отворање на ова прашање. Во турбулентно општество како што е македонското, секогаш има некоја побитна политичка тема за расправа и секогаш човековите права, посебно на маргинализираните заедници, се ставаат на заден план. Но ние не можеме да зборуваме за реформа на правосудство и функционирање на правосуден систем ако тој систем не функционира за најранливите, за најмаргинализираните. Така што и тоа како е битно да го отвориме ова прашање, да зборуваме со кои проблеми се соочуваат граѓаните, посебно оние кои што се најмаргинализирани, најмалку имаат пристап до услугите, најмалку пристап до правда, најмалку пристап до оние кои што ги носат одлуките, да им кажат кои се нивните секојдневни проблеми и кои се нивните барања за подобрување на нивниот живот. Така што сметам дека дојдено е времето да ја отвориме темата и ние веќе почнуваме да работиме со институции, со пратеници, веќе сме организирале затворени, полуотворени средби со доносителите на одлуки на некој начин, за да почнеме да го отвориме ова прашање и да го започнеме процесот на промена на законите или укинување на оние закони со кои што се казнува доброволното давање на сексуални услуги за одреден надомест. Овој термин сексуални работнички секаде е востановен. Па тоа е термин кој што самата заедница. Проституција е пограден збор, така. Па кај нас во законите се уште стои проституција, оддавање на проституција или посредување во вршење проституција, иако сексуалните работници овој термин доаѓа од самата заедница, потенцирајќи дека давањето на сексуални услуги за пари, доброволното давање на сексуални услуги за пари помеѓу возрастни е работа и треба да биде признаено како еден облик на работа, како и други останати дејности. Така што терминот сексуална работа, сексуални работници означува почитување на нивните права, почитување на нивниот контекст во кој што тие функционираат, а да, проституцијата или други погрени зборови кои ги спомнавте, се употребуваат, се стигматизирачки и одржува тоа негативна негативен стереотип, дека тоа однесување е неприфатливо, неморално, па дури дека се преносители на заразни болести. Значи, сексуалната работа треба да ги тргне овие етикети и да почнеме да зборуваме за безбедни услови за работа, човекови права, здравје и така натаму. Добар ден. Слушателите ја ме кој се јави веднаш. Ајде да го слушнеме. Поверете. Здраво, Соле. Здраво. Сега ќе имаш забелешка зашто ја избрав оваа тема? Не. Напротив. Не.
мислам и по-добро е да се бавиме со реалните проблеми на секој, на вието, на нашите луѓе, неголи некои имагинарни тиши политики, што знам. Кога збораме за проституцијата, јас ќе тргнам од незината меѓународна дефиниција, иако има појќе. Меѓутоа, за мене најприфатлива е значи давањето сексуални услуги за било каква материјална противуслуга. Значи, тоа е дефиницијата за проституција. И сега, ако тргнете од таа дефиниција, јас мислам дека проституцијата во нашето општество е многу расширена појава. Значи, ја има и таму каде што најмал се се надевате. Разговорите за политичка проституција. Тоа сакав сега да го кажам, значи, забраната за, односно, пошто обштатството или државата ја сместува во забранетите дејности проституцијата, ни се случува едно големо лицемерие во нашето општество, бидејќи, пазете, секоја забрана создава лицемерие. И сега, тргнувајќи од тоа, таа забрана и тоа лицемерие, имате проституција во скоро сите други дејности. Значи, не е таму каде што би требало да биде и да биде институционално легализирана и да се знае дека тоа место е за тоа на менето и тие луѓе тоа го работат, сега имате проституција скоро секаде. Еве ќе ви кажам чист пример. Дали вие познавате пример добивање работно место за сексуална противуслуга? Јас полно. Или да речиме некоја млада девојка, ќерка на стечаец, мајка е текстилна работничка, меѓутоа облечена по врвна мода, скап сат, автомобил свој, секое зимовање, летовање на скапи дестинации. И што сега треба да имаме економски факултет да разбериме што тоа девојче работи? Значи ги има и полно такви примери. И фактички тоа стана некој наш извозен артикл. Као манекенка во Дубај, а уствари... да не зборам сега на радио. Но се генерализирате, не мора да е така... Епа затоа се залагам, иако сум јас на припадник на политичката управа кај десницата, сепак се залагам тие што сакаат или тие што го работат веќе тоа, да си има одредено место, да си има одредена законска рамка и да се знае... Чекаде, сакам да кажете, ова... десницата не ја личи да зборува за оваа тема, бега од овие теми, легализација, декриминализација. Ај повторете. Десницата не ја личи да зборува за оваа тема? Да, бега десницата. Бега од оваа тема? Да. Зошто? Да. Иако гледате сега, десницата се ориентира про НАТО, про европски, а у ствари во сите тие НАТО и европски земји ја имате проституцијата како легална, да не речем стопанска дејност, меѓутоа е некаква дејност, легализирана. И затоа што полоши се последиците кога не ни е легализирана, отколку кога е легализирана. Значи, вие сте за легализирање на сексуалното давање услуги, како што рековте. Да. Да се знае, се плаќа данок, имаме една порака во таа насока. Не е само данокот во прашање. Имате тука... Да прочитам пораката, миле Боге. Да. Нека се легализират, ем ки имаме заштита, и тие и ние, ем данок ќе плаќа. Нема да се дреме по улици, туку во секој поголем град ќе се отворат јавни куќи и за нив секој 7 дена задолжителен здравствен преглед. Ова е само еден предлог за нивна легализација преку законска регулатива. Знаете, кај тие луѓе веќе тоа што го работат, кај некој како дарба, а кај некој како проклетство. Знаете, пред десетини години имаше на ноките програма се јави баш една давателка на такви услуги и вели, сум пробала да работам се.
не знам, собарица, готвачка, работничка. И тоа вика, најдобро сум во ова што го работам сега, мислејќи на ова дејност. И сега, тоа е тоа, таа се определило тоа да го прави. И што сега, ние треба да ја каменуваме, се враќаме на она библиското, нека го фрли првиот камен тој што е безгрешен. Така, благодарам. Поздрав. Добар ден. Добар ден. Позволите, јас да. А да коментирате, може после тоа само да слушам уште еден слушател. Добар ден. Ало, добар ден. Поверете. Е, благодарам. Сега ми е страв, што ќе кажеш, димавај само. Ти си против овие работи. Секционните чадори, секционните работнички, работници, а Македонија овка, а во камшиите Бугарија, нато што донесе на бугарите, нека идат овие малко нашеви од Македонија, така кои се позаинтересирани, да речеме новинари прво, да ги прашат во која состава е сега семејството во Бугарија. Дали и децата не се знае веќе шо се, како се, дали и старите не се знае шо се, како се. Како веќе нормално старало се на улица да изегуваат секакви, да прават се и се, што се било оправдано, се било човечки. Ете тоа, тој НАТО, тој капиталистички свет го донесе на Балканот. Да се уништи се што е човечко, се што е национално, традиционално, да речеме православно ли, како да го кажеме, македонско ли, бугарско ли, се да се уништи. Е затоа, вчера имаше процес во Скопје пред телевизијата, што новинарите не даваат други за настапа, да го само овие зајковите чеда или такви некои слични. Е затоа во Македонија веќе народот го снемува, а ќе снема, ако снема, народ ќе снема и пари за тие државни работници и службеници, пошто ќе нема кога ги враќа, пошто сите овие буџетарите, тие го јадат буџетот кога земат плата, после го јадат кога земат пензија, а тие секој земат дупло од обичниот човек, е затоа ќе го снема светот. Наш македонски зборам за Македонија. Добро, околу оваа тема имате ли нешто да кажете? Ами што да кажам, за пусти пари секој се продавали и сега се продават. Меѓутоа сега е уште на повисоко ниво оваа проституција. Пошто по Скопје не сакаат да работат на нива, во Бавча, со стока. Сакаат, ебе, да работат со тие работи што не треба да работат. Тоа е тоа. А добро. Ајде, кажи, ако кажеш. Добро. Благодарам за уважението. Поздрав. Да. Вака, сакам да разграничиме во однос на сексуално вознемирување, сексуално насилство на работното место во контекст на образование, затоа што многу често се мешаат овие два поими. Ние се залагаме за декриминализација, значи тоа значи укинување на сите одредби со кои што на било каков начин ќе се санкционираат оние кои доброволно даваат сексуални услуги за пари или некој друг надомест. Тоа значи дека тоа слободно може да се организираат. Дали во одредени бордели или јавни куќи попознато, дали тоа ќе го работат самостојно, дали ќе го работат на улица, во своите домови, ќе се комбинираат со повеќе колеги и колешки. Значи, моделите на декриминализација на светот кажуваат дека тоа е најдобриот модел во кој што сексуалните работници се слободни да одлучуваат за времето, начинот, местото на давање на сексуални услуги, во случај на насилство слободно пријавуваат насилство. Оние сторителите се пронаоѓаат, се казнуваат и слободно може да одлучуваат и да се грижат за собственото здравје. Често пати здравствениот аспект се спомнува кога зборуваме за легализација, дека тоа тука треба се стави обврска да се тестираат редовно. Верувајте дека сексуалните работници, како резултат на програмите за превенција за ХИВ, кои што се спроведуваат во Македонија години наназад, бројот на ХИВ превалента помеѓу сексуалните работници е нула. Тоа го покажуваат истражувањата за биобихевиорални истражувања за помеѓу ризичните групи за ХИВ превалента помеѓу ризични групи. Така што овие маргинализирани групи, вклучувајќи и сексуалните работници, користат здравствени услуги, се тестираат и го следат, се грижат за своето здравје многу повеќе отколку општата популација. Моделот на декриминализација подразбира дека подеднакво треба да сме сите одговорни за собственото здравје. И тој кој што користи сексуална услуга подеднакво е одговорен за пренесувањето на сексуални инфекции, како што е и сексуалниот работник. Така што моделите каде што ова работа е декриминализирана,
подразбираат под еднаква обврска за секој учесник во сексуалната индустрија да се грижи за унапредување на своето здравје, но и да придонесува во унапредување на јавното здравје. Фрлањето на стигмата и префрлањето на одговорност за само сексуалните работници да бидат тие кои што треба да се грижат за собственото здравје е погрешна стратегија и само го одржува негативниот стереотип во однос на сексуалните работници дека се преносители на инфекции. Резултатите и доказите го покажуваат спротивното. Ова со терминологијата, тоа го расчистивме како е што е, како се водат во земјите кај што е тоа легализирано, кај што е регулирано. Вака, постојат различни модели на регулирање. Земји каде што се криминализира, се казнуваат самите сексуални работници кои се занимаваат со сексуални услуги. Има модели каде што се казнуваат оние кои ги користат услугите, а не се казнуваат сексуалните работници. Имате модели на легализација каде што државата јасно пропишува на кој начин, во кои делови, во кои градови, во кој дел од градот може да се организира сексуална работа. И модел на декриминализација кој што укинува се што може да значи казнување или ставање во рамка на организирање на сексуалната работа. На пример. Тоа значи дека сексуалниот работник слободно може да бира дали ќе работи на улица, дали ќе работи во својот дом, сам или со неколку колеги, или ќе се вработи во јавна куќа бордел, кај некој кој што веќе го има тоа организирано малку по системски, да кажам. Или ќе се вработи, или ќе се работи како самостоен вршител на дејност, ќе се работи самостојно. Додека моделите на легализација ставаат рамка, го охрабруваат организирањето, отварањето на јавни куќи, тоа е тој капиталистички модел, окрупнување на капиталот, каде што сексуалните работници имаат помал избор да одлучат за друга форма на организирање, па мора да се вработуваат во кај некого, да работат за некого под одредени работни услови. Било кое работно место подразбира одредени ризици, одредени потешкоти, така што сметаме дека моделот на декриминализација возможува најслободно организирање на начинот на одвивање на сексуална работа. Тоа може индивидуално, не само како... И индивидуално, значи не мора да се организираат, доколку некој не сака да се замара и самостојно да дајете, подмирува трошоци, го организира работењето, да бара сам клиенти, ќе се одлучи да се вработи кај некој кој што ќе му нуди услови, простор за работа, ќе му овозможува клиенти, или ќе се избере да го прави самостојно. Но, најважно е, тоа и самата заедница ни светот го бара, што послободни услови за организирање на сексуалната работа го намалува насилството, го намалува ризикот од здравствени проблеми, пренос на HIV инфекции, ги подобрува условите за работа, генерално го подобрува... Која е најлиберална земја во тој поглед? Нов Зеланд... Во Кина, например, Сумбрз, има забрана, меѓу тоа, како новина, видовме. Така. Има... Земјите каде што е забрането... Така. Тоа е малку лицемерно сега, така. Меѓутоа има. И во земјите како што се најстроги законите. За масажа, како, така. Не знам, ноќни клубови. И така. Во земјите како што се најстроги законите за казнување на оние кои што се занимаваат за сексуална работа се одвива. Само прашањето е во какви услови, на кој начин и со какви последици се сносат сексуалните работници. Инаку нити еден закон, ни најстрогиот закон не е искоренил сексуалната работа нити во една земја. Така што, прашавте кој е најдобриот или најлибералниот модел, новозеландскиот и Нов Јужен Велс во Австралија од 2003 година, 2004 година, Нов Зеланд има донесено закон со кој што се регулира само постапката за добивање на дозволи за организирање на услуги лиценци. Во бордели, лиценци, но исто и начинот на кој што сексуалните работници самостојно може да се организираат. Па законот предвидува... Како тргове с поединец, не? Така. Не се забранува работа на улица, не се забранува работа во собствениот дом, може двајца, тројца, четворица да се организираат во еден дом да работат. Така што покажува дека всушност ваквите услови за работа го зголемува пријавувањето на насилството, се казнуваат оние кои што злоупотребуваат во индустријата, веќе има казни против менаџери на бордели, ага, кои сексуално ја вознемирувале сексуалната работничка. Да, така, тоа се не се макроа, се легални така менаџери на бизнис. Но и тие се во такви услови, каде што сексуалните работници се ослободени од страв дека ќе бидат казнети доколку пријават насилство, се охрабруваат и го пријавуваат сексуално вознемирување. Бизнис и тие можат мобинг да вршат. Така. Значи, има пресуди во Нов Зеланд веќе за сексуално вознемирување на менаџер на бордел. Веќе нас сексуална работничка. Од сексуалната работничка се договорила да работи 8 часа,
да може да ги бира клиентите, сакам сови, не сакам сови, сакам ваков тип на услуги, не сакам таков тип на услуги. Вознемирување надвор од она што е договорено како услов за работа, следи санкција. Како и на било кое друго работно место. А кај нас, во нашиот контекст, каде иако самостојната сексуална работа, секој сам дома доколку си работи, не постои кривична санкција. Кај нас се казнува само оддавање на проституција доколку тоа се случува на јавно место. Организирањето во затворени простори, овозможување, пренос, живење од заработувачка на некој што заработил од сексуална работа, кај нас се казнува. Но самостојната работа не се казнува доколку сам самостојно си работи во собствениот дом. Но стигмата која што е околу сексуалните работници, вие кога имаме документирани случаи кај што сексуален работник пријавува силување во полиција и полиција одговара: а, дошла калугерка да пријави силување. Значи не може да се прифати фактот дека некој што одлучил да се занимава со сексуална работа одлучил под одредени услови. Тоа не значи дека некој ако платил може да прави што сака со сексуалниот работник. Имаме реклами, па се враќаме. Режија, во меѓувреме за 5-6 минути, ако може да воспоставите контакт со една од двете сексуални работнички кои што ќе ги вклучиме во програма. Еве да се обидеме со Мина. Мораме такви имења да кој... За жал, времето е такво. Реклами, па се враќаме. Стадион. mms.mk. Контакт телефон 032 397 707. 397 727. Бугарија. На Балканот продолживме. Споменавме Нов Зеланд, Австралија, Кина, споменавме. Значи, тамо е најлиберално. Кај е најстрого? Со казните најстрого се постапува кона ние. И кон тие што употребуваат, и кон тие кои што дават. Ме прашувате каде е строго? Да. Па, ето, Америка важи за еден од државите каде што се врши прогон на сексуалните работници. Америка, да. Да. А, баш ми не чува. Да. Да, и е криминализирано давањето на сексуални услуги. Америка најмногу има да. Па, еве ве кажува, значи нема ниеден најстрогиот закон на светот не спречил. Овој забранет тоа. Се казнува, да. Се казнуваат сексуалните работници, а секоја држава си има собствени мерне вада, мислам дека е полиберално во однос на останатите земји, но знаете, кога зборуваме за криминализација на сексуална работа, не е секогаш што пишува во законот. Некогаш и како се применува законот. Ви кажа, во наши услови сексуалната работа не е забранета, индивидуална сексуална работа да се случува во домовите. Но стигмата кон сексуалната работа води кон генерално криминализирање на тоа однесување. Па се сеќаваме на рацијата во 2008 година кога 23 сексуални работници беа приведени од делот каде што на отворена сцена работат, беа држени цела вечер во полициска станица, дел од нив има потреба, беа во абстиненцијални кризи како резултат на зависноста од дроги, не им беше пружена медицинска помош, храна, вода, значи цела вечер држени во нехумани услови. Зошто? Заради тоа што биле фатени на местото каде што не биле ни фатени во противправно дејствие, само стоеле на местото каде што е општо познато дека се одвива сексуална работа. Не постоеше нити еден доказ против нив дека нуделе сексуална работа, дека дале сексуална услуга или земале пари за тоа. На крај, дел од нив беа осудени за пренесување на заразна болест, затоа што беше утврдено дека биле хепатитис С позитивни, иако кај нив при претресот беа пронајдени кондоми. Така што не може секогаш да судиме по тоа како што пишува во законот, туку начинот на кој што се спроведуваат законите. Кој закон? Кога е? Или е само препишенот? Од СФРЖ. Кривичниот закон, значи во СФРЖ дури беше полиберално во смисол оно што денес се смета за кривично дело, посредување во вршење проституција, во времето на СФРЖ беше прекршок. Се сметаше за прекршок. Со кривичниот законник од 96-та, посредување во вршење проституција стана кривично дело. Но ако се земе предвид дека претходно е за прекршок може да се лежи затвор, санкцијата е некаде слична, но сепак намерата за пренесување на одредено дејствие од прекршок во кривично дело покажува намерата на државата, на политиките, дека имаат намера да го криминализираат одредено однесување.
И секоја забрана на доброволно однесување помеѓу двајца возрасни е бесмислено. Истото се случуваше и со казнувањето на истополови сексуални односи до 96-та, така? Така, така. Истото и ова, значи, доброволно возрасни луѓе стапуваат во сексуален однос. Не штетат на трети луѓе, едноставно доброволно одлучуваат да разменат сексуални услуги за пари. Имаат и економски причини и последици. Или економски причини, чиешто последица е ова што се случува, например, со сексуални работачки. Добар ден, господи Омина, ме слушате ли? Да, добар ден, слушаме. Кога се договаравме, ајде да не биде во студио, ајде да не ви се гледа лицето. Која ќе се охрабрите или се уште не е време за јавно да може да зборувате без да има потреба да се криете? По со оглед на ситуацијата во државата со законите и со популацијата, општиот народ, мислам дека се уште не е време за јавна публикација. Опасно е уште. Извинете, не слушна? Велам, опасно е уште. Па да, се уште има насилство, се уште има дискриминација, стигма и сите тие работи кои се штетни по човечкиот живот, значи без разлика кои са каква работа се занимават. А вака сега да почнем поред. Колку време се бавите со оваа дејност? Па околу 13 години. Околу 13 години? Да. Да не откриеме премногу, ама еве ќе прашам, од Скопје сте или од натрешноста? Мислам дека не е битно. А не е битно, да. Зошто почнавте да се бавите со оваа дејност? Па како и секој што се занимава со некоја работа за преживување, за такво, за финанси, како секој друга работа. А сте работеле нешто друго? Да. И меѓувремено работам и друга работа. А работите и друга работа? Да. Значи причините пред се се од финансиска природа? Па нормално, како секој, мислам, што се занимава со некоја работа, работи за плата, за финанси. Добро, вака да ве прашам, наискрено, доколку имате работно место, работа која што ви носи значителни финансиски средства, дали би се бавеле со сексуални услуги давање? Да. Како реагира луѓето од околината кои што ве знаат, ако знаат за ова што го работите? Затоа што и самите кажавте на почеток, од средината не е таква каква што не е. Па има луѓе кои сум прифатена, има луѓе од кои ме дискриминираат, се зависи од карактерот и начинот на култура на луѓето како живеат. Вашето семејство го прифати тоа? Па да, го прифати. И дали сте, ако може такво прашање на постав, задоволни од средствата кои што ги остварувате со давањето на сексуални услуги? Да. Може ли да ја прашам ценовникот, колку изнесува тие услуги, ако не е тајна? Од до, например. Тоа е индивидуално. Индивидуално? Тоа секој за себе индивидуално одлучува. Немате вие група која што... Секој за друга дејност. Не, немате група некоја... Еве на ниво на група на здружение да ги утврдувате цените, да нема нелојална конкуренција или тоа не може? Па не може, како и за све друго во пазарот не можеш да контролираш. Тие не се работи кои се контролираат. Дали избирате со кого еве ќе стапите во однос? Нормално. Па и тоа е таа доброволна сексуална работа, да избираш сам со кого ќе работиш, како ќе работиш. Под кои услови ќе работиш. Кои се најголемите пари кои што сте ги заработиле во овие 13 години? Некој може и бакшиш. Ајде, не ќе кажам, повеќе имаше пред 2 месеци за 2 часа 2000 евра. За 2 часа 2000 евра? Да. Значи, доста богат бил тој и задоволен, така? Па да. И сега зашто ја да се скратвам од правата на задоволство да имам се што ми треба во животот и да се осудам на сиромаштија, кога можам да на поштен начин да придонесам за мојот живот.
Кажете ми со какви проблеми се се соочувате? Еве, стигматизацијата е споменува, меѓутоа зборуваме за конкретни работи, наследство, па дури силување, спомена адвокатката Бошкова. Ја знаете Бошкова? Да, да. Јас лично конкретно премногу немам така некои лични случаи. Директно гледано од терен, работејќи со сексуални работници, дружејќи со нив, има премногу лоши случаи со кои луѓето се среќаваат. Најжалното и најтрагичното тоа е што институциите не реагираат. Еве, пред 2-3 месеца имаше случај каде лице беше нападнато и го знаат во околината кај што живе, пријавив му полиција, самиот полицајец пари не ни дозволи да пријавиме, а после тоа и не нападна. И на крај кога го прашав кој ќе одговара за тоа лице, тој ми одговори толку вулгарно, што не ми е дори пријатно мене да го кажам, дека едноставно не го е галя него кој ќе одговара за тие лица. Значи се случуваат, случуваат упресот, случуваат мене, сеја повеќе ми е дискриминација, па се обидуваат да те пријат. Да ти излежат, да не ти дадат пари, па нешто тако, но конкретно... А, не плаќа? Много мато си имам сочен. Не плаќа, значи има често и ќе побегат? Па сакаат тоа да го злоупотреба, тоа што нема регулација, нема закони, нема заштита од институциите и сакаат да го злоупотребаат сето тоа. Имате ли луѓе кои што стојат зад вас, кои што ги нарекуваат, или макро, или самите се... Па тоа е се индивидуално, зависи секој како мисле за себе дека е најдобро да работи така. Какви се односите, споменавте полицијата? Има некоја мисија дека не може ништо да се случи без да знае, без да дозволи полицијата или некој полицајец кој што е задолжен за тоа, за тој район? Па еве сега ви кажав пример. Напад врз, физички напад врз, разлица без разлика дали е сексуален работник или не знам што. Ама поради тоа што е сексуален работник, полицијата не действуваше. Како се однесуваат кон вас, кога има тие големи рации, циркуси која прават околу Македонска радио, телевизија најчесто, па сликаат медиуми? Па ето, тоа се случува еднаш во годината. Па ето, го видовме случаја 2008 година, мислам дека беше, како се однесуваат. Може би да македонска јавност да види како се однесуваат. И ве држат таму полиција колку време? Ве малтретираат? Па зависи, има секакви случаи. Ви имате извештаите за самиот случај, може да побарат дали од натеша, дали... од други институции кои имат, може да добиете точни информации што случувало таа вечер. Но се случува едноставно дискриминација, насилство од полицијата, додека се пријавува случај, некој прекршок од друго лице, кривично дело, пример, еве, јас да се земам за пример, како лично како сексуален работник, идам да пријавам некој насилство, јас ќе бидам виновникот. Имаш изра случаи пред неколку години во Скопје, во Карпош 4, каде што три девојки беа силувани, ограбани, едната избегани с прозор и на крајта полицијата, едната девојка одговараше како за трговија со луѓе. Тоа виновниците, што е разбойниците, се уште ги нема. И после неколку години, веќе сигурно имам 5-6 години. Да ви кажем, ако не е малко по-реално да се долови ситуацијата каква е на терен. Да. Кои се најчести муштери? Па има секакви луѓе, мислам. Секој што сака... Не, социјална категорија, дали се по-сиромашни, има и богати, има секакви. Споменавте, например, голема... Има секакви луѓе, има секакви луѓе. Ја кој на крај клеја, кој ќе ме дојде... Не ме интересира неговиот социјален статус, ме интересира тоа во моментот што сме се договориле да плати и толку. Има ли јавни личности, политичари? Препознавате ли некоја шпо некој? Или се тие поинако функционираат, ке ве повикаат во стан, во... Па зависи, ти ви кажа, се, како се што се на пазар се случува, така и со сексуалната работа. Како за се што има од секој поварувачка, така и за тоа. Чи да знаете, нема да кажете, така? Дека некој од тие познатите... Логично, вие сте новинари, тоа го знаете по-добре од мене. Не, ја прашувам се.
Аз ви благодарам за разговорът. Пожелавам всеки здравие. Що предлагате да ми кажете? Освен невладиният сектор, има ли някоя институция, която ще се грижи, се интересира за вас? Социални работници, завод за вработување, не знам. Не, я веќе 13 години от държавни институции никоя ще немам подкрем. Единствена подръжка и помощ, що можем да добиваме во невладиният сектор. А институциите, како държава, тежко. Мислам, не можем ни да помислам да се потрем на некоя държавна институция. Без разлика колко и да се борам на терен, все още ми е ясно дека държавните институции са далеко от нас. Благодарам още еднаш. Благодарам. Това беше Мина, сексуална работничка, веќе 13 години. Натоше, коментар нова? Па добро, ебе, и вашите прашања беа насочени кон тоа... И моите беа... кои се причините, кои се... Да. Сексуалната работа подразбира во одреден животен контекст најдобрата опција за некого да прави тоа што го прави. Секоја работа си носи своји ризици, си носи своји потешкоти и сега изборот е дали ќе одлучите да во одреден временски период работите за 12.000 денари, 12 часа, 7 дена во неделата или како што кажа Мина, ќе изберете да имате флексибилно работно време, одредена добивка која што е дополнување на постоечкиот буџет или тоа ќе ви биде единствен начин на заработка, но сексуалната работа е тоа што позитивната страна на сексуалната работа е што нуди флексибилни услови за работа, сами да одлучите во кој временски период колку ќе работите и подобро да заработите отколку најголем дел од работните места кои што се нудат на пазарот. И токму заради тоа кога зборуваме за сексуална работа, да, битно да се спомне насилството, битно да се спомне здравствениот аспект, но исто така треба да зборуваме и за работни услови, безбедни услови, подобри услови за работа. Тоа не значи охрабрување на луѓето да ова е, но оној кој што во одреден животен контекст одлучил да се занимава со сексуална работа, да тоа го прави во безбедни услови и да може да бара заштита во случај на повреда на правата на работното место. Сте вели дебата на оваа тема со религиозни така верски лица? Директно со... не, обично тоа комуникацијата со нив оди преку јавноста, кога ќе излезе некое барање, по излегуваат со соопштение, па ние враќаме на тоа соопштение, но директна дебата и соочување на аргументите не. Но исто така треба да бидат вклучени во дебатата. Морам да кажам, истражувајќи го начинот на кој што е донесен законот во Нов Зеланд за декриминализација, она што е многу битно, зашто денес има квалитетен закон со кој најголем дел од општеството се задоволни и е прифатлив, заради тоа што во текот на носењето 20 години се спремал тој закон, не се донело денес за утре и веднаш почнал да се... Значи, Нов Зеланд, иако за нас се чини дека е далечна, високо развиена земја, за ова прашање и таму постојат и се уште постојат морални дебати за тоа дали треба, дали не треба, но битно да се знае дека во процесот на подготовка на законот, на политиките кои денес се спроведуваат, учествувале и самата заедница на сексуални работници, учествувале полиција, суди, здравствени работници и верски лидери. И верски лидери. Да. И комисијата која што била формирана со законот за да го следи спроведувањето на законот е составено од сите овие субјекти. Верските лидери ќе прифатат ги нас? Па, ако ние седнеме и дебатираме и ги соочиме аргументите за и против, јас не верувам дека ниту една религија не вели дека треба луѓето да се тепа, да се малтретираат, да се обесправуваат достоинството да им се... Не вели дека треба да си го продаваат телото? Не продаваат тело, продаваат услуги. Некој продава ум, некој продава некакво знаење, вештина со рацете. Сексуалните работници продаваат услуга. Телото останува за нив. Стадион. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. Исин финансии. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Застанам пека и ова кај дебатата за абортусот, моја матка, моја тело, да. Така беше. Ши ова е слично, така? Па, да.
Не може да се борите за правото да одлучувате за собственото тело дали ќе имате деца, колку деца и во кој период од животот, а да не може да одлучувате колку сексуални партнери ќе имате и дали ќе наплакате за тоа или не. Слушате, добар ден. Ало, добар ден. Поздрав од Битоло. Абе, Столе, морам да ти признам дека си гениален за вакви теми. Човек е што не се нада, не се нада таква тема ќе даеш. Никој не може, меѓу предпоставиме дека ќе види да се дискутира со проституцијата. Иако морам да признам дека веќе на најќење раз го разбрав средниот гостин за сабота, му нема да го кажам, затоа што знаеш дека е моје добро друго. Ама ќе биде многу интересна, е интересна емисијата во сабота. Е, сега вака. Велите проституцијата. Проституцијата, ако ја барате на две места, на едно место во две, тоа има дека политичари, нашите, македонски. Значи нема поголеми проститутки, со тоа што самите менват од една во друга партија, и поголеми, да не речам шо, мачомени од нив. И е се белемајстори за тоа. Овие, ова што зема по 2000 евра за вечер, може вода да му носи. Тие менват за милиони се расправат. Ето, за да свртиме, мате на шала ова работа, ти кажам еден вид, веројатно може, не знам дали го знае ова, Наташа рече се вика. Така, кога жена... Да, Наташа Бошко. Кога сопругата го замолила мажот да не дава поќе пари по проститутки, и му рекла, ево, дај ми мене пари, вели, јас ки ти исполнам се што сакаш, тите желби ќе ти ги исполнам. И му ги дал парите, тој колку што ги имал замислено кај треба да ги дај, и после тоа го прашува сопругата му, вели, како поминав ли, како беше? Абе, шо да ти кажам, вели, ефтино си е ефтино, бе, жено, то ти е са, шо да ти прав. И сега, не знам зошто овие, нашите проститутки, ви речем, кога веќе земат 2000 евра за една ноќ, сето тоа требало да биде законски. Кога е ново некоја законска рамка? Дали ќе биле здружение, дали ќе биле јавна куќа или самар ќе биле? Па ето ова, како ја рече Мина, работи тоа дома како набара информатичар. Таа си работи трговец поединец. Се се договара, си се прави, ама сега требало законски сето тој да си плаќала таја данок. Зошто ти е врежено да платиш данок? Па два пати нема да платиш, ќе ти пуштат извршители, ќе те отепат заради тој данок. Значи, терајте си вие работата, ние во државата ништо не имаме суреденост, а ќе суредиме со вас. Јас ништо не мислам не ви фали на тој занает. Иако историски гледано, проституцијата и жените, како ова Мина, во дадени моменти изиграли историски важни работи. Тоа е факт. Почнувајќи од Мата Хари, во најпресното, па до назад не знам дали Ивана Наташа го има гледано Венецијанска љубовница. Кој не го гледал, нека го гледа, да знаете што се историски може да направи на една врвна проститутка во Венеција. Работено на историски факт. Така да, мислам дека джабе се трудите за некои работи. Жени како жени, стално ќе видите злоупотребување, ќе ве лажат, ќе ве понижват. Ние, овие легалните, што ни се нискуќа, на дадени моменти ќе му залепиш еден шамар и ќе му дриш лоса, сега ќе се расправи. Не ми промовери наследство се. Ама не ти промовирам. Јас сакам ти кажам нашиот менталитет. Па самата таа Мина ти кажува дека покушава. Треба да го менуваме тој менталитет. Па нека ќе го мениш. Ние сакаме без пари. Ние некогаш се пазариме за огромни работи, трговците се пазарат, па не плаќат. А ќе му плателе не, и Мина ќе ги заплаши самата. Таа треба да си бира свој муштерин, да си оди на сигурно, да си ги заработва тие пари, да си отвори после тоа некој легален бизнес, како што е стегде во светот. Таа може да се продава уште 4-5 години, и да млади чупина сега, и кај ќе се носиш ти со ни, што ќе држиш стена, па ќе те носат во стена кока-кола и зелен сендвич. Значи, употребната твоја вредност треба до максимум да се искористиш тие 2000 евра од ноќ да бидат твој. Не да му даваш сега за градинки, за школи. Кога си ги во джепо си ги заслужила, тури вредиш на пазаро, ќе те користат. Тоа е, мислам, во основа джабе се трудите да клајте законска рамка на нешто што државата е без рамка. А вие сакате сега да си терате по некој законски работ. Тоа е. Поздрав, се најдобри. Благодарам. Столе, ја утна емисијата, за мене е глупава да го слушам, се фали колку заработила. Која ќе биде во подминати години, ќе се запраша што работала. Содома Гомора, со СДСМ-а, безбожни луѓа сте станале. Минатата емисија збореше за коцкарници, сега за
проституција. Сега во такси возев девојче, кога слушна колку заработува госпоѓава, се запраша зошто да оди да работи во конфекција. Дајте коментар. Ова е неизбежно, ва мора... Да, господинот предходно неколку пати спомна зашто не ви треба регулирање, не ви треба закон. Токму тоа ние се залагаме, да нема строги правила регулации, што може, што не може, туку секој облик да е дозволен, за да може да што помалку рестрикции, што помалку можност за злоупотреби и од страна на институциите, но и од страна на клиентите. Ако имаме закон со кој што ќе се смета за дозволена сексуалната работа и да ако треба да платат одреден износ во буџетот како данок, подеднакво треба да добијат и заштита од институциите кои што се за тоа надлежни. Ние сега имаме ситуација дека насилството врз сексуалните работници не се пријавува од страф дека прво нешто што ќе почне полицијата да докажува дали се занимава со сексуална работа или не, затоа што е забранета. Првото нешто прашање што се поставува и што е предмет на расправа при пријавување на насилство е тоа, па што си барала таму? Ти си правила нешто што не е дозволено. Токму таквото однесување обесхрабрува таа иста особа следен пат да пријави насилство, но и нејзините колеги и колешки кои што така го знаеле нејзиното искуство со полиција, нема да пријави насилство. Токму заради тоа сметаме дека нелегализирањето, тргањето на забраната и третманот на сексуалната работа како било која друга работа ќе овозможи и полесен пристап до заштита. А не криење и самите да бидат полицајци да се справуваат со насилните клиенти. Ако имаме закон за работни односи кој што ги штити работничките права во било кој друг контекст, истото треба да важи за сексуалните работници. Реклами, па се враќаме, режија барате во меѓувреме. Иван Анастасовски, пратеник поранешен, професор универзитет, кој што предлагаше легализација на проституцијата. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. Исин финанси. Контакт телефон 032-397-707. 397-727. Стадион. Продолжуваме поратаму. 10.52 минути. Наташа Бошкова, адвокат, активизат, човек и права, ХОПС. Во регионот, каква е состојбата? Има ли некаде во регионот каде што е легализирана, декриминализирана? Да. Не проституцијата, оваа дејност, бавење со сексуални? Кажат, двата добри модели на декриминализација се во Нов Зеланд и Нов Јужен Велс, Австралија. Останатите модели каде што е легална е, се смета за модел на легализација, каде што е предвидено во одредени услови на одреден начин организирање на сексуалната работа. Грција е соседна држава која што има да е легална, но под строги одредени услови, само бордели и на одредени локации. Бугарија исто, Бугарија не. Бугарија не. Не. Унгарија исто така најблиску што е легална. Австрија, Германија, Холандија. Од екс-југословенските? Не. Словенија не е, они беа напредни. Не. И кај нив е забрането се? Забрането, да. Се точно како е регулирано, но не е легална. Во Србија нешто слична ситуацијата е како кај нас, се смета за прекршок од давање на проституција. Тоа е проблемот што кај нас се уште се остатоци закони каде се казнуваат сексуалните работници. Тоа е спротивно и на меѓународните стандарди. Комитетот за односно конвенцијата за елиминација на сите форми на дискриминација, вршената сега Истанбулска конвенција за родово базирано насилство, тоа се два стандарди меѓународни кои што велат дека казнувањето на сексуалните работници или жените кои што се занимаваат со проституција како е наведено во овие конвенции е ги повредува нивните права, ги дискриминира и се основа за родово базирано насилство. А кај се казнува користењето на тие услуги? Тоа е исто така проблематичен модел, тоа е познат како скандинавски, нордиски модел. Шведска е лидер во
од светски рамки на промоција на овој модел, каде се казнува, не се казнуваат сексуалните работници кои што нудат услуги, но се казнуваат корисниците. Да, ама вие како може да слободно нудите сексуални услуги ако немате побарувачка? И повторно резултатите од спроведување 15-20 години колку се спроведува тој закон во Шведска покажува дека не е намалено ни насилството, не е намалено ни бројот на сексуални работници, а како една од аргументите зошто се носи за тој закон да се намали и трговијата со луѓе, исто така состојба да се трговија со луѓе во Шведска стагнира. Така што во услови кога вие не можете да имате клиент да го скенирате, да одредите дали станува збор за, не знам, подејство на алкохол, подејство на дрога, еве, зборуваме за на отворено. Кога претходно не било забрането купувањето на сексуални услуги, сексуалните работници можеле да обават некаков разговор во овет пред да се договорат за да. Давањето на услугата и на тој начин да одреди дали станува збор за потенцијално насилен или клиент кој што може да ја повреди. Но во вакви услови кога вие немате можност да се казнува барањето, односно користењето на сексуални услуги, можноста за преговори, договори е мала, па сексуалните работници се присилени да во небезбедни услови, на скриени места, каде што можноста за насилство е поголема. Добар ден, Иван Анастасовски. Добар ден. Повелете, господин Анастасовски, порано кога бевте пратеник, бевте актуелен по оваа тема. Сега гледам има некој застој, некоја стендбај ситуација, замрзнување, дали поради огромните теми кои што цело време изминатите 10 години ни се вртат низ државата, низ општеството, никој освен невладиниот сектор не ја споменува оваа тема. Споменав и програми на политички партии и таму можеби на последните страници или во фусноти се споменува оваа тема. Дали вие откако излеговте од политиката, од парламентот, продолживте како професор да се интересирате за легализацијата на проституцијата, декриминализација? Или регламентација, поточно терминот е регламентација. Здраво, соли здраво за вашите слушатели, ти благодарам на можност да вака поразговараме на вашето радио за таа тема. За жал, 2019 година, тоа се уште представува табу тема во нашето општество и од она што вие ми го поставите како прашањето, многу е едноставен одговорот. Партиите, политичките партии ловат гласови. Тоа не е тема каде што вие може да добиете гласови. Дури можете, ако се залагате за такво нешто, да бидете сериозно шиканиран во нашето општество и во тој поглед, без оглед која и да е политичка партија, не знам од која етничка група да е, дали е левица или десница, сите тука го стават на преден план условно конзервативизмот, демек ние сме конзервативно општество и ние не можеме да разговараме за некои такви теми кои де факто ги имаме катадневно. И од она што го слуштав од вашиот разговор претходно, апсолутно се сложувам, само треба се провери дали во државите од нашето обкружување Хрватска го има тоа направено при влезот во Европска унија и за како што е случајот во Шведска во еден правец да е легализирано, не знам дали тоа исто се однесува и за Словенија. Но не се. Најважно од сето тоа е, јас лично, мојата научна експертиза не ја продолжи во тој правецот и тоа не ми е мене струката, да бидам објективен. Кога ние го поднесовме 2004 година, по втор пат го реактивиравме законот, ние разговаравме со неколку девојки кои во нашата држава, во Македонија, имале сексуални односи со одредени клиенти и притоа тоа го правеле на црно. И знаете како? Што некој сегмент функционира на црно, а луѓето новие простори условно користејќи го тој конзерватизам, за тоа заскриваат одредени негативни активности или влијанија. Тоа исто, не знам, и со случајот со овие новите правци наркотици или не знам што, и во делот на проституцијата. И во таков еден случај, таа постои во нашето општество, ја има, но се говори од време на време која кампањски ќе се случи некоја поголема, хаварија во тој правец. Па да се апсат одредени сексуални работнички кои работат на плото на нашата држава,
кои условно во најголем процент се регрутирани од поранешните советски држави. И сега за таа условно и нелегална миграција, во тој момент кога ние го реактивиравме, поднесовме законот, во тој момент користевме еден докторски труд од професор Арнаудовски, каде што имаше многу добри податоци внатре за и против, релевантни, не податоци чаршиски или не знам од куларите, каде што од одредена структура на интелектуалци или високообразовани луѓе во голем процент се за, во тоа време се говорам, не ме зимајте денеска во овој период здраво за готео, за легализација, додека граѓаните од пониските образовни слоеви и земјоделците, многу во се сеќам на тој податок, се апсолутно против. И тогаш ке гледате, кога ќе ги земете таквите параметри кои научно се потврдени да ги резонирате и како политичка групација, не ви оди во прилог, вие во вашата платформа предизборна да ставите акцент на регламентација или легализација, дури и во еден правец, ако сакате, на таа проституција. И на крајот на денот, користејќи го дека тоа е забрането и нелегално, а се случува де-факто, голем обрт на финансиски средства се движат по нелегални канали и завршуваат во приватни некои поединци, и тие пари исто така ви се на некој начин државата нема увид во тие средства. А се навистина големи. Дори тогаш кога разговаравме, групација, не знам, Анимир Дама, Ескорт сервис или било како, тие Анимир услугите одеа до 500 евра од ноќ. Каде што не разговараме само за таа сексуална услуга, него разговараме и за придружба за некој богат клиент кој може да си дозволи да плати до дури до 500 евра. И сега можете да замислите, а тоа се случува секојдневно. И државата нормално дека си молчи, не е тоа во интерес, одредени поединци или групи кои се, дури може да се и во структурите на институциите на државата, си ги полнат собствените джепови, ги злоупотребуваат, користат тие девојки кои, ја не можам да коментирам, но сигурно не по своја волја се наште да бидат во тој систем внесени исто така нелегално. Но знаете како, кога ќе разговарате со нив, кога ќе влезат еднаш или ќе ги внесат по одредени патишта, многу потешко излегуваат после, многу потешко можете веќе да ги социализирате тие девојки, дури се соживуваат веќе со таа улога која некој намерно ради своји приватни цели одредени групации им го наметнале тој начин на живот. Господин Анастаски, тогаш бевте актуелни вие, Еса Трахич, сегашниот директор на Истражен затвор Шутка, и мислам сам кај Бримовски, дека беше. Се расшири ли приказната? Како заврши, да подсетиме? Тодор Петров беше првиот, ако добро се сеќавате. Он беше првиот кој го актуализира, па потоа сме јас и господинот Еса Трахич. А Петров конзервативец, малку е чудно. Он е... Бидејќи може многу, онака ако гледате уличната проституција, улицата проституција, не мора да истражувате, се приметува дека многу од ромската заедница, и моја предпоставка, не сакам да навредам никој, дека он од тие побуди нешто покренал таква иницијатива. Ние покренавме, ја ви реков, од други побуди. Значи, дајте да го ставиме тоа во законски рамки и државата нека го има под контрола, регламентација на тој процес. Така го направиле ова што ве слушав пред малку, и Аустрија, најголем процент од европскиот свет, каде што ние сакаме да припаѓаме. Разбирате? Да. Значи, и како заврши таа, да подсетиме, како заврши таа приказна? Таа приказна, точно ќе ви објаснам, таа приказна на денот на одбрана, господинот Владко Ѓорче, кој ден денес е во собрание, донесе една група на жени кои протестира многу вулгарно против нас како предлагачи. И тогаш свативме дека апсолутно климата дури од нашите колеги од партиничката група е негативна. Не сакаат да разговарат. И тогаш, гледате дека нема тука идеологија. Тоа е
Тука настапува секој лично си го гледа ова, да не му се наруши угледот. Не можеме ја да прифаќаме овакви работи, ова е срамота, не знам. Веднаш се осудува такво нешто. Во принцип, ние сакаме да го ставиме во ред, државата да има контрола на тоа. Па кој сака од тие девојки? Нека работи. Исто вие во Холандија, која кидете во црните фенери. Тоа не го гледа, таму никој не го гледа како негативна активност. Тоа е најнормално движење каде што државата ги има, го има тој целиот систем под контрола. И луѓето се, верувајте, многу поинаков пристап имат кон нешто кога ви е слободно, дозволено, либерално. Се што е забрането, а тоа се случува на овие простори, ние сакаме да го употребуваме или злоупотребуваме и за некои лични или, не знам, групни цели. Добро. Тоа говорам и ние и тогаш, и денеска сум наставот. Државата треба да го има тоа под контрола. И тогаш ви кажам, ми донесуваш кои не нападја, беа вулгарни код нас. Гледате дека и собствените, условно во групата на партениците, градат негативен однос превасоти. Вие сте пред нив со размислувањата. Значи, не, тука не делиме ние идеологија некоја. Тука решаваме одреден сериозен обштествен проблем. Феномен, како сакате да го крстите. Но секогаш се водат, партиите се водат по калкулации ради гласови, поединците да не им се наруши угледот, па тогаш, ако размислуваме така угледот на Европа, каде што ние сакаме да бидеме сериозно е нарушен, ако е така. Не. Луѓето во Европската Унија гледале многу понапред. И затоа многу сум дециден. Се што е забрането, луѓето го употребуваат или злоупотребуваат. И идете по било кој институција и ги слушате истите муабети. Да. Благодарам. Затоа, да, за да повелете. Навлезете во решавање на одреден таков проблем, ќе бидете шиканирани, омаловажувани и посрамувани во обштеството. Па да не ви ги читам пораките што ми стигаат затоа што сум ја отворил оваа тема, ама добро, ние сме дебело кошсике. Се знам како? Да не ви читам дел од пораките кои што ми стигнуваат затоа што сум ја отворил оваа тема. Ја ви кажам, идејќи на работа тој, во тој момент во парламент, жени едни која учество, која почна да ме навредуваат и учествував на една дебата со пратеничките тогаш, ги разубедував. Ги разубедував. Не сакаат, знаете како, не сакаат да слушаат и други аргументи. Не може секојаш вашиот аргумент да е во право. Секојаш има две страни, два аргументи. И во контекст на процесот на легализација, имате за, имате против, нормално. И тоа, дајде да ги ставиме на кантар, да ги измериме и да видиме што на крајот први обштеството државата ќе добие, а што ќе изгуби. Да, мојот аргумент е дека ако не зборуваме за тоа, не значи дека ќе исчезнат, дека нема да постојат. Нема шанси. Немате, дури може само да взима уште поголем замав од некој добро профитира од сето тоа. Ме разбирате? Се вртат кеш на пари во тој систем. И нам многу им одговара да не се разговара за оваа тема. Ама ова не е, мислам, ајде тука која ќе ја ставиме во процесот на таа проституција и таа нелегална миграција која најчесто од времето доаѓала од поранешните советски републики, Романија, не знам, Чешка, кои имале исто така социјалистичко уредување, имале транзиција, сиромаштија и тоа се исто така мотиви кои ги мотивирале дел од тие девојки да барат работа во западниот свет и биле прелажани. Значи, некои биле прелажани, тоа стоеше во докторскиот труд, а некои и своја волно се вклучили. Разбирате, не можеме ние да судиме и немаме право да судиме кој како влегол во тој процес. Анастасовски, благодарам. Ви благодарам и на вас. Поздрав, Иван Анастасовски, правенешен пратеник, професор кој што пред 10-15 години предлагаше закон за легализација заедно со тогашниот пратеник Еса Трахиш и со Самка Ибримовски. Слушнавте, Тодор Петров уште беше во првиот парламент. Колко е чудно, Петров е конзервативец.
Па не знам кои му биле него мотивите, само јас сакам да се навратам на тоа неколку пати во изјавите на еве на господинот Анастасовски и претходно на другите слушатели. Цело време зборуваме во женски род дека сексуалните работници. Морам да сексуалните работници е многу хетерогена група, тука се мажи, жени, трансродови луѓе. Мислите дека ромите се најчесто во ромски дека спомнати како тоа се предрасточи на македонци, роми, албанци, мажи, жени, трансродови луѓе. Така што, ако се одлепиме и од тој мит, поинако ќе пристапуваме на разрешување на проблемот. Мене, друг мит. Додека доаѓа од Русија, од Бугарија... Исто и тоа сакав да го расчистиме. Ама да го сега нашите... Исто и тоа сакав и да го расчистиме. Значи, кога зборуваме за сексуална работа, повторно ќе потенцирам. Станува збор за доброволно давање на сексуални услуги помеѓу возрастни, полнолетни луѓе. Кога има елементи на експлоатација, кога има елементи на трговија со луѓе, тоа е нешто што е забрането и во овие системи каде што е легализирано, декриминализирано, трговијата со луѓе, експлоатацијата исто така си останува казнива. Така што некој што недоброволно бил или прелажан или принуден, остана, да. Тоа е нешто што се санкционира и има елементи на трговија со луѓе, пренесување, заработка, експлоатација, немозно за движење и така натаму. Значи тоа е друг феномен кој што треба да се решава со други мерки, со други превентивни мерки на друг начин. Сексуалната работа кога зборуваме, секогаш зборуваме за возрасни луѓе кои што доброволно стапуваат во сексуални услуги. Слушател напиша да одрежија корисник на сексуални услуги. Хајде да го слушате. Добар ден. Ало? Повелете. Ало? Толе? Ве слушам. Јас се јавам едно време, јас во 80-те години бев секретар во Централниот затвор во Белград. И во тоа време, 88-ма година, колега твој Драшко Ачимович издаде книга... Знам кој е Драшко. ...Кад тело постане роба. Издадена 1988-ма година, Библиотека Кариби. И водел знасно најавува се како шо. Во тоа време, знаеш, првите најголеми клубови во Белград ќе обеа Звезда, Партизан и ОФК Белград. На припреми одеа, кој имаше девојка со девојката? Кој немаше, кој имаше жена со жената? На сметка на клубот му набавуваше од овие девојките, што беа, како да речам, проститутки. За да не шарат ваму таму кај ќе бидат на припреми, например, на Копаоник, одеше Партизан ваму таму. И следно одлива, на крај на книгата пишува во Индокина. Знаеш кои се држаи во Индокина? Вьетнам, Северен и Јужен, Лаос, Камбоджа, Тајланд, Бурма. И ти вели, како тука во нашата земја ше е, од некој мало село, оди во голем град, работи со таа работа, 3-4 години, се враќа во селото со заработени пари, си отвора дуќан, например, шнајдерка, фризерка, било кој други работи. Ја имам таа книга, ако сакаш толе, можам да ја фотокопирам и да ти ја пратам, ако сакаш, на твоја домашна адреса или на адреса на студиото. Дај ми адреса, ќе ти ја пратам. Без да ти... Да, може да ми се договорим, инако знам кој е Ачимович. Е, Драшко Ачимович. Ја имам книгата, ако сакаш, ќе ја фотокопирам и ќе ти ја пратам. Добре, кој е вашиот став околу ова? Ам здушен став, тоа е сиромаштијата, дивања ти работи. Ако нема сиромаштија... Морам да бара да бе кредите. Ама добро, зошто тогаш не има и во богатите држави? Кажи. Не, зошто тогаш и во богатите држави ја има? Па ја има се, тоа е. Без на тисто дјаве и отпијање. Не знаш што да пратна парите и тоа е. Добро, благодарам за јавањето. Поздрав. Сите знаат кај може да купат секс за пари, ама секој одбира да молчи. Да, за правна регулација сум. Борче. Порака од Борче. Спасе Василев. Нека каже адвокатката нешто за human trafficking. Ташевска вели... Јас мислам фалење некој без да те праша, сам да кажеш и јас вака, јас онака, девојката, жената одговори на прашањето на новинарот и тоа не ви се слуша.
баш ка секоја личност со текот на годините не може да работи во некоја дејност. Што има странно во поштено заработени пари, што тоа штети на тебе, на мене, на обштеството? Срамно е за тие што сакаат да дискриминираат наследство. Срамно е да се краде. Прашаја твојата соговорничка, ова е малициозно прашање. Дали освен адвокат работи нешто друго? Не. Хајде се. Многу се. Вака се да ве прашам да ми ги кажете, ги застапувате, ги штитите, на сут ако треба некојаш. Кажете ми ги конкретно, не избројите, ако имате колку такви примери има за честеността, голема е интензитетот на тие напади, на пријавувања, однесувањето на институциите, тоа што ја прашав мина, например, од вашето искуство како адвокат, судот како се однесува, или судот треба да биде во средина и он се однесува уште по инерција на некој менталитет и стари стереотипи и предрасуди. Најголем број се на случаите кои што се документирани кај нас и мал број од овие случаи се процесирани. Што од, најчесто тоа е немотивираноста на сексуалните работници да почнат постапка и да одат на суд. Не верувате дека ќе успеат? Да, недовербата во институциите е главен проблем кај повеќето маргинализирани заедници. Ние сме правили истражување во однос на нивните правили проблеми и потреби. Иако се соочуваат значително со поголем број, почесто се соочуваат со правни проблеми за разлика од општата јавност, а недовербата во институциите главно, недостатокот на финансиски средства, другите проблеми кои ги окупираат во животот, ги обесхрабрува да воопшто почнат постапка за, за заштита на нивните права. На годишно ниво, на ниво на организација, околу стотина случаи на насилство се документира. Значи, тука зборуваме за Стар, Хопс и Коалиција Маргини, тоа се организации кои работат на унапредување на правата на сексуалните работници и најчесто се обраќаат во овие организации. Исто име на локално ниво делуваат во Гостивар, во Охрид, во Струмица и во Битола, организации кои на локално ниво обезбедуваат услуги за сексуалните работници. Мал е бројот, како што кажав, на случаи кои стигнале до судска постапка или до некаква разврска. Го спомнав случајот од 2008. Во тој случај, всушност, 13 сексуални работници се охрабрија со поддршка на Сдруженијата на граѓани да почна судска постапка против постапувањето на полицијата, против кривичниот суд и против инфективна клиника, кои во тој период беа сите соучесници на некој начин во целата полициска рација. И всушност тоа излегување на 13, спротивставување на 13 сексуални работници на институции од типот на кривичен суд, полиција, всушност го намали и бројот на такви, односно исчезнаа таквите групни полициски рации од 2008 навам. Ние веќе на ниво на град Скопје немаме документирано такви групни приведувања и групни прекршувања на правата. Се уште се соочуваме со индивидуални иснејувања, вознемирувања, непостапување по пријави. Но ваквите групни акции се намалени, тоа е токму, верувам, резултат на јавното спротивставување на сексуалните работници во една судска постапка. Таа судска постапка, за жал, се уште трае. Првостепениот суд утврди, граѓански суд утврди дека сексуалните работници и нивните права биле повредени од страна на полицијата и од страна на кривичниот суд кој што не ги заштетил. Второстепениот суд ја укина ваквата одлука и ја врати на повторно одлучување. Основниот суд повторно утврди дека да, 13 сексуални работници им биле повредени правата и утврди одреден надомест на штета, но за жал апелациониот суд ја преиначи ваквата пресуда и потоа бевме на Врховен суд и сега моментално случајот пред Европски суд за човекови права. Затоа што дел од судовите во Македонија не покажа, не се одважија да ја потврдат пресудата на првостепениот суд, која што беше добро образложена, базирана на праксата на Европскиот суд за човекови права. Сега ја обратно, основниот добро суди, другите... Така. Во друга ситуација, каде што се уште да сме пред Основен суд, судијата, другите странки во постапката се исмеваат со сексуалните работници, кои што... Да. Така што искуствата се искуствата се различни, но можам да кажам ете малку на афирмативна. Зошто не ги кажете судијите со име и со презиме? Па добро, јас не, сум превземала дејствија во рамките на мојата работа против таквото однесување на судиите. Не дека сум замолчала или сум останала, нема на таквото однесување, но морам да кажам дека всушност отворањето на оваа дебата
во медиумите, со јавноста, кампањата, работата со судиите, работа со, ние доста обуки со полицајци сме организирали с години, да со социјални работници, со здравствени работници, дека некако работите се придвижуваат бавно, но веќе најдуваме на поддршка и од страна на институциите во однос на потребата од декриминализација. Здравствената услуга, заштита. Има ли дискриминација од страна на лекарите, на медицинскиот персонал? Да, да. Например, во минатото почесто, да, кои се откаде и да одбиваат да ги прегледуваат, да ги лекуваат. Или ги оставаат на крај, кога ќе завршат со останатите прегледи, да бидат прегледани на крај. И токму заради тоа и Сдруженијата на граѓани покрај другите услуги, социјални, правни услуги, обезбедуваат и финансиски средства за помош и поддршка за здравствени услуги на сексуални работници кои ќе бидат во кај здравствени работници кои што се сензитивни, кои нема да ги вознемируваат, кои нема да ги дискриминираат. Но на крајниот денот не е тоа идејата ние да формираме паралелни услуги, туку треба постоечките државните јавните услуги да ги направиме инклузивни за сите граѓани, па вклучувајќи и сексуалните работници. Реклами, па се враќаме со слушател. Зборуваме за сексуалните работнички, зборуваме за легализација и декриминализација, или најточно декриминализација, најпрво тоа да се случи на давањето на сексуални услуги. Стадион. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. ИСИН Финанси. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Сексуалната работа е работа како и секоја друга работа. Поздрав до гостинката. Е, луѓе, уште зборот проститутка не остана да ја наречеме сексуална работничка. Веќе објасни луѓето што се во емисијата, меѓутоа да не мешаме работи. Сега зборуваме за доброволна сексуална работа. Да се прави разлика. Добар ден, поверете. Добар ден. Ве слушам. Столе, околу Варда Риба се немано едно машко дете 10 годишно, па дали како тема е поважно на родителите, дали го има некаде детето или Бог ти знае што е направено со него, и дали учи ке се нема друго дете, или е поважно на ЛГБТ и на проституцијата на некви проститутки да се како тема зборува, и дали телевизија Скопје не е веќе јавна куќа тамо, само има се и се што веќе во таа телевизија, па нека се запрашат народо за кој плаќа и за кој дава данот. Ајде, пријатно. Благодарам за јавувањето, макар што со вакво размислување не треба да ви кажам благодарам. Многу интересно што... Никој не вели дека не треба да биде тоа тема, така. И дека не било тема, и дека нема да биде тема. Меѓутоа, не може да не зборуваме и за ова, и ова е тема. Сето друго е лицемерие. Може би вие користите услуги, имаше една таква порака, ама се страмите да зборувате за ова. Поверете. Да, многу интересно тоа кога ќе се отвори тема за одредена заедница која што не е обштествено прифатена, веднаш останатите луѓе кои што најчесто се во некоја привилегирана позиција, никогаш не биле жртви на насилство, на дискриминација, се чувствуваат загрозени. Човековите права не се парче хартија па да го делиме пола за мене, пола за вас. Него кога зборуваме за унапредување на права на една група, всушност ви го еманципирате целото општество и го подигате стандардот на почитувањето на правата и на останатите. Не мора да бидат за, меѓутоа зборуваме како да го решиме проблемот. Проблем има. Проблем некој го нарекува, некој го нарекува можеби проблем добро насилството, нешто. Одобрувањето, охрабрувањето на насилството. На таа појава за некој можеби е предност која што ќе придонесе да се искоренат други некои. Значи, дали нас не се допаѓало или не, постои, функционира, начин наше да подобриме. Имат предлог и тие кои што се за забранама на поинаков начин. Не знам сега, можеби имаат и они начин тоа да се реши некој лек, ама треба да зборуваме. Не однапред да отфрлате. Тоа треба да е аргументирана расправа. Ние не измислуваме топла вода. Светска здравствена организација, UN агенцијата за HIV-SIDA, веќе има заземено година назад став. Врз основа на научно засновани резултати, дека декриминализацијата на сексуалната работа го напредува нивното здравје, го напредува јавното здравје, превенира ХИВ.
Меѓународна организација на трудот кој што ги регулира практично нашиот закон за работни односи е треба да е во согласност со документите на оваа организација. Веќе има и препорака за ХИФ на работното место каде што се препознаени сексуалните работници како дел од неформалниот сектор и како такви треба да имаат заштита на нивните работнички права. Значи ние не измислуваме нешто ново, туку нешто што веќе постои како стандард, барање на сексуалните работници и само треба да го преточиме во една во една политика, закон, но и постапување на институциите. Самото носење на закон од нас нема да ни ги смени ставовите на овие луѓе и на луѓето во институциите кои треба утре да го применуваат тој закон. Паралелно треба да се работи на подигање на свест, на градење на капацитети, за да може тие квалитетни, добри закони, еве доколку би се донел, за да може да се спроведува. Имате ли заштитни центри, шелтер центри за... Има дневни центри за поддршка, нема шелтер центри за згрижување на жртви на насилство, но оно што можам сакам да го потенцирам е дека со ратификувањето на Истанбулската конвенција во декември 2017 година, владата пристапи кон подготовка на акциски план за имплементација на оваа конвенција на национално ниво и во тој акциски план всушност сексуалните работници се ставени како една од ранливите категории на жени. Тука е потенциран затоа што целата конвенција се однесува на жени, да им се обезбедат услуги за заштита од семено насилство, родобазирано насилство, сексуално насилство и да тие услуги кои државата ги обезбедува да бидат инклузивни подеднакво и за сексуалните работници. Има тука контрадикторност и колизија. Едни закони се исклучиви, а тука имаме... Да, стратегијата за ХИФ ги препознава сексуалните работници како заедница која што е ранлива на насилство, ранлива на ХИФ и дека трпи последици како резултат на стигмата која што е врзана за овие групи. Значи, на политиките, како што се стратегии, акцијски планови ги препознават и тоа се именувани како сексуални работници. Ние се треба да пристапиме кон преточување на овие политики во законите. Реакција е во цинизам, сарказам, како сакате, наречете го, реакција од слушател, вели и крадењето е занаед и него да го легализираме. Од кај може да се краде? Колку да се краде и слично? Да нема стигма за крадците, да не се омалуважуваат, да можат честно да крадат и да бидат заштитени од насилство ако некој ги натепа. Добро. Крадењето си е кривично дело, си е санкционирано и со крадењето вие наштетувате на лицето од кој што се зема. А со давањето услуги правите задоволство некој. Обострано. Обострано. Имате ли бројка? Колку припаднички и на понежниот пол, и на важи колку, значи на посилниот условно, колку воопшто, може би трансродови има тука, колку воопшто лица во Македонија се бават со оваа дејност? Сега точно бројките, затоа што во тие истражувања се прибрани податоци и од другите организации, од другите градови, мислам дека околу 1000 сексуални работници на ниво на државата се контактирани од страна на Сдруженијата на граѓани, но морам да потенцирам дека ова е многу мала бројка во однос на реалната бројка затоа што невладините имаат ограничен пристап до сексуалните да работници. Така, поголема 3-4000. Не можам да карикирам со бројка, но е поголема затоа што ние како здружение ги контактираме сексуалните работници кои што се за нас видливи и за општеството, значи работат на отворена сцена или оние кои што работат по затворени локали или по дома кои што слушнале за ХОПС и ги користат услугите на ХОПС, на Стар или на Коалиција Маргини. Бројката е, верувам, поголема. Ние немаме на ниво на државата статистика колкава е бројката на реалната бројка на сексуални работници, но верувам дека е поголема од она што ние ги контактираме како клиенти. Похрабри се жените, сексуални работнички, они се пријавуваат, доаѓаат ке вас. И жени, и мажи, реков и трансо. Има ли мажи сексуални работници кои што или се кријат, или не доаѓаат, не бараат помош од вас? Не, бараат и мажи, и трансродови луѓе. Доаѓаат исто во... Да, да. И нив ги напаѓаат ги? Да, да. Добар ден, погледте. Добар ден. Ве слушам. За животот си е викат во сите сегменти закони се, еден синџир со алки, или мозаик. И ако тој мозај или од тој синџир се скине една алка и пропаѓа целиот синџир. Значи, обштеството е од оваа гранка најоштетено. Ме слушаш? Да, да, да. И најоштетено. Затоа што Макрон сега кажа, западната хемисфера, не знам како била, и вика, слушајте, рачунајки на Европска унија, на НАТО, вика во клиничка смрт се. Замислете,
А Макрон има жена професорката постар. Он 30, она 60. Не знам како значи, има советници. Советник. И замислете сега столе, нас они фрлаат. Знаете дека во светот само за секс се луѓето и фоките секој ден. А додека другите, што постои се во животот, само за, за размножување се секса. И сега нас на дворија, со дома и комора... За животните, другите, само за биолошки, со, да го продолжат работа. Ни отворија една тема која да се уништи човештвото. Зошто? Па изгласа десницата. Заедницата е постои од маж и жена. А не постои од оваа сега што ни го пласира, дека жените можат да сеат и болести, и се, да не работат, и другите занимаја, и така. А замислете, вика, една во Кина, Кина не облече цел свет, работат со закони и се, не облече. А во Кина еден се случил, 3-годишно девојче керка ја силувал. Вика, ја раскинал натре утроба. Е, тоа е на сегашните работнички, треба да знаат. Ма зашто го поврзавате? Тоа е други девијации, зверства се тоа. Е, сега ме погоди најважното. За тоа што ти кажав, Макрон рече, со исушен мозок се и во клиничка смрт се. Значи, мозокот не работи. Старите викаат, горната глава која не работи, се знае што се добива. Уништување на светот. И не фрлајте во пекол. Во пекол не фрлајте. Кој е вашиот предлог, став, да молчиме, што да правиме? Не бре да молчиме. Ти постоат закони. Тие закони се претрпуват. Да се затворат сите, да се стрела, така? Дозволи се две реченици. Ајде. Сексуалните работнички сакаат на таков начин да си живеат, да имаат, да бидат главни и така натака. Па други илјадници такви има, да сака некој да труе, да убива дрога, се. Аркан одеше да убива неговите со врчево го убија. Лека, Бојко Лека, го убија неговите, оти неправилно. Овие сами ќе се треба да си се освестат и дека светот постои со сите возможни закони, природа, зимо, лето, пролет и така. А овие не уништуваат овој. Вие останавте како новинари на нула. На нула закони одат овие, по кои некој ги измислил овие моди. Добро, благодарам за јувањето. Не го продавам тоа меѓу нозе, само нудам услуга, бидејќи не е ничива својна тоа. Джабе ке објаснуваш, дискриминаторите слушаат само тоа што им одговара. Толку разочарувачки. Не знам, спасе, што мешаш баби и жаби, што е со малолетните деца, очигледно си ја утнал темата и никој не продава ништо од своето тело без разлика дали е меѓу нозе или на глава. Мирија Најчевска, професорке, како сте? Добри сте? Ме слушате? Добар ден, слушаме. А, вие сте исто така еден од силните активисти за човекови права. Меѓу другото, и оваа тема постојано е присутна во вашиот ангажман. Сите маршеви сте присутни. Кажете ми го вашиот став и кажете ми зошто политичарите бегаат. Имавме еден поранешен пратеник, кажа дека се плашат по рейтинг. Ова е тема, како се вели, лоша за старовремски размислувања. Повелете. Значи, има тука два правци на размислување. Има една работа за која што може и треба да се дискутира, а тоа е легализацијата на сексуалната работа, дали таа е позитивна, негативна, што е она позитивното што може да го донесе, што е она негативното што може да го донесе. Да речеме, има многу држави во светот кои што истражили и заклучили дека од моментот на легализација на сексуалната работа
се намалило сексуалното насилство, односно се намалило дули и процентот насилување во обштеството. Значи тоа е област во која што има простор за разговор и може да се слушнат различни мислења. И има еден дел кај што нема за што да зборуваме. Тоа е делот за човековите права, за индивидуалните права на секое човечко суштество. Значи, во моментот кога имаме категорија на луѓе која заради некоја своја карактеристика, во случајов сексуалните работнички и работници, трпи поголемо насилство во обштеството, стигма, непризнавање, непружење на еднаков начин на услугите, нееднаква заштита од судовите, полицијата и другите институции, во тој момент имаме прекршување на индивидуалните човекови прави и затоа воопшто нема што да дискутираме. Тука треба да се најде начин како да се запре тоа прекршување, како да се санкционираат тие кои што го прават прекршувањето и како да се спружи зголемена, засилена заштита на сите оние кои што се изложени на тој вид на прекршување на нивните индивидуални права. Така што да не ги мешаме двете работи. Едната работа е декриминализацијата, за која што треба да се разговара. Друга работа е легализацијата на сексуалната работа, која што во светот се прави на различни начини, на различни нивоа и со различни модалитети. И онаа работа за која што не се дискутира, тоа е еднаквата заштита на човековите права. Ке, има ли шанси тоа да се случи скоро кај нас? Се тоа што го зборувавте да се регулира, да се нормализира, затоа што, еве, со Настасовски зборувавме пред 15 години беше актуелна оваа тема, тогаш пред се пратеници предлага легализација, па сега, после 15 години, еве, конечно, зборуваме пак. Во парламентот нема никаква иницијатива, во програмите на партиите може би некаде има, затоа ќе зборуваме со Наташа да ми каже што покажуваат анализите. Обично програмите се бават со вработување, со име, со преговори, со такви работи. Проблемот е што во изминативе години, посебно последните 11 години кога на власт беше ВМРО ДПМН заедно со ДУИ, не само што немавме напредок, не само што немаше развој на размислувањата кои што се поврзани со оваа проблематика во контекстот на она што представува сеопшта проблематика на човековите права, туку имавме назадување. Значи, многу цела декада една беше граден системот на засилено патриархално обштество, на враќање на религиозните, и тоа ние најригидни религиозни стигми, табуа и верувања, и всушност ние се соочуваме сега со многу понегативна обштествена ситуација отколку таа која што ја имавме пред 15 години. Пред 15 години можеше во парламентот слободно да се поднесе еден ваков предлог, исто како што можеше да се поднесе и предлогот за истополовите бракови како законски текст и слично, кој што малтене не влезе во собраниска процедура тогаш. Меѓутоа, денеска ситуацијата е смената на полошо и мислам дека ние треба да се соочиме со тоа и да размислуваме низ перспективата на она што го имаме пропуштено во изминатиот период и на ново создадените генерации кои што се растени во една многу конзервативна и негативна клима, што го покажуваат и многу од скорешните истражувања и резултати од тие истражувања. Значи, во моментов сметам дека треба да работиме пред се на она за што не се дискутира, а тоа е абсолютна заштита на правата на луѓето, еднакво во остварување на правата и на здравствена заштита, и на надомување, и на социјална заштита, и можност воопшто да се екзистира во заедницата без да се биде изложен на посебен вид на насилство, а паралелно да работиме на менување на целокупната обштествена клима со цел
да отвориме простор не за декриминализација или за, за поднесување на закон со кој што би се легализирала сексуалната работа, туку во моментов да отвориме простор за разговор. Разговор за овие работи, затоа што сметам дека нема елементарна атмосфера во која што ќе може нормално да се разменуваат аргументи, мислења, ставови кои што се разликуваат по ова прашање. Благодарам, професорке. Мирјана Најческа беше гостинка телефонски во нашата емисија. Неколку пораки интересни. Сексуално сум загрозен, како да стапам во контекст со сексуалните работнички. Ако мажите и жените се равноправни, зошто мажите плаќаат толку пари за сексуални услуги, а жените не? Од кај знаеш колку плаќаат жените? Си побрали услуга од жиголо? Сите зборуваат за работнички, а не и за мажите работници. Убава емисија. Реклами, па се враќаме. Гостин во студиото Наташа Бошкова, адвокат, зборуваме за заштита на сексуалните работнички. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Контакт телефон 032 397 707. 397 727. Меѓународните истражувања покажуваат дека лицата со телесен инвалидитет своето право на сексуална автономија го остваруваат токму преку купување на сексуални услуги. Со криминализација на сексуалната работа се става уште една зедница на маргините и се остава простор за дополнителни девијација, напади на жени и силување. Спасе Василев, не сум умешала, ама баш ништо. Баш ме заболе за вас, кои сте возрасни, што правите. Ако сакате, имајте и по 100 муштери дневно. Многу голем и скриен проблем е проституцијата со деца од 12 до 15 години. Моника, пак си ја смешал темата. Темата е доброволни сексуални услуги, односно доброволна сексуална работа. Не е трговија со деца. Утната ти е темата. Овде се збори за доброволна сексуална работа. Има ли малолетнички кои што ви пристапуваат? Па, за помош. Да, дел од сексуалните работници започнале со библиглево сексуалната индустрија кога биле малолетни. Но малолетни зборуваме 16-17 години. Она што ете служателите го даваат како пример, го кажав и предходно, треба да јасно да разграничуваме трговија со луѓе, трговија со деца и доброволна сексуална работа. Декриминализацијата не значи и одобрување на злоупотреба, експлоатација и трговија со луѓе на малолетни. Имаме уште една сексуална работничка на линија. Со првата комуницирахме со Мина, сега ќе окористим името Нина. Добар ден, дали се слушаме? Да, се слушаме, добар ден. Ја слушавте емисијата до сега? Да, ја слушав. Ова ви е познато, ви изненадува нешто? Па воопшто не се ми изненадува. Да ви кажем, да ви ми е познато, тоа што години намеш да слушаме тие критики, тая стигма и дискриминација. А малку поблиску до телефонот, по-добро да ве слушаме. Делам познато ми е ситуацијата. Веќе години наред сме изложени на стигма и дискриминација и на ЛГБТ популација. А вашата лична приказна, колку време се бавите со ова дејност? Па се бавам негде колку 16 години. Имам почнато од свој 19 години. Морам да напоменам дека имам влезено самостално и доброволно во оваа дејност, во оваа професија. Једноставно имам схватено дека на почетокот мотивација ми била парите, но после одреден период имам схватено дека тоа е работата што ја сакам и што ми исполнува. Једноставно дека тоа е работата што ја работам за крајот на животот. Како вас што ви исполнува да бидете водител или новинар, да чувате всичките ви како мене ми исполнува социјална работа. Зошто почнавте? Рековте на почетокот од материјални причини. Сте работеле нешто друго? Молам? Сте работеле нешто друго?
Да, јас ден денеска имам друга, друга работа, што ми е приоритет, но ова сега во моментот не е ставано, бидејќи не имам доволно време да се посветам на сексуалната работа, го работам по помалу интензитет. Имаше ден денеска имам друга работа, која што нормално да ја кажа на работа, на која што сум посветена и возникова работа. Имате ли семејство? Молам? Семејство, викам, имате ли? Да, да, имам семејство. Сите се информираат? Па ми баш сите најблиските знаат што работа, не така работа, но се призуваат во тоа што го правам. Каков е односот на институциите или на некоја муштерија која ќе ја препознае? Се случува ли тоа? Ако мислите која ќе ме препознае? Па еве, некој дошол, не знал дека вие сте таму. Разбирате? А ве знае од порано. Аха, мисли се некој познат човек. Па на почетокот да. Се оне моментот од стравот дека нешто, дека јас може да зборам или моментот дека он може да каже, но после тоа што самата доверба се сведува во оке. Институциите катастрофален однос е према сексуалните работници, поготово од полицијата, од чувството, од здравството. Тоа се тие институции кои што се клучни, кои што треба да ги преземат одговорностите, но и ден денес се тони глузи на нашите барани, на нашите путници. Имате ли уцени? Дали имам уцени? Да, ево, представници да, на тие институции, значи, да, да, да ви бараат бесплатни услуги. Да, ми се случувало, значи, да доаѓаат, најчесто тоа биле представници на Министерството за внатрешни работи, кои што доаѓале, кои што ги користеле моите услуги и на крајот ја вадале полицијската значка, со тоа дека они се полицајци, дека може да ми ги отземат парите назад или доколку не сакам да им ги вратам парите назад, ќе ме приведат во полицијска станица, ќе оболода на така сексуална работница, но ако знаете вашата права, сметам дека тоа нема да го дозволи. Аха, значи сакаат секс, ама не сакаат да плаќат. Секако, они ќе дојдат како клиенти, како ќе искористат услугата, ќе добиат побараната услуга за која што сме се договориле предходно и на крајот што ќе се заврши целата ситуација, мислат дека се богови, дека ќе извадат полицијската значка, дека ќе ме услушат и дека ќе ме однесат во полицијска станица. Сте се пожалиле некому за тоа? Сте пријавиле? Најголемиот проблем е тоа што внатрешната контрола не превзима никакви мерки, туку внатрешната контрола ги вади одговори со граѓа, каде се кажува дека нема пресрчане никакви права и дека тоа се измислите. Иако никога не сум била повикна, повикана на сесвисување да дадам поисков да кажам со својата страна. Вашата колешка рече дека индивидуално е тоа со цените, меѓутоа имате некој ориентир, са не може да пуштите некоја да ви ја паѓа цената. Знаете, разбирате, како, како има ли некој дијапазон, некој распон кој што премолчено го имате договорено? А како во секоја професија, имате фризерки кои што нудат чишење за 300 денари, имате фризерки кои што нудат чишење за 200 денари. Така и во сексуалната работа. Имате девици, мажи, трансродови лица кои што нудат сексуални услуги за повисока цена, имате луѓе кои што нудат сексуални услуги за пониска цена. Има ли кај вас нелојална конкуренција, ако може да се зборува, затоа што еве не сте легализирани, не сте регулирани? Или па, тие никој не ги гледа, тие се по хотели, по салони, по станови? Никого не го се викаат хостеси, анимир, дами, куртизани? Воопшто никого не гледам колку како конкуренција, бидејќи сите има место на ова парти земји, сите има работа. Како се заработува? Еве, вашата колешка спомена за една вечер околу 2000 евра. Добро, не би сакала да коментирам во однесот на мојата заработувачка, затоа што смитам дека заработувачката е последното место на кој треба да размислуваме и да гледаме на овој проблем. Смитам дека повеќе треба да се насочиме на проблемите со кои што се соочуваат сексуалните работници, на насилството кое што се врши спрема нив, на стигматизацијата и дискриминацијата од страна на институциите и мислам дека заработувачката треба да гледаме на гледа таму на посебно ниво. Ако се легализира
ова професија? Легализација, ние сме за декриминализација. Легализација е едно, декриминализација е друго, како што ви објаснија. Добро, знам, а ако се декриминализира, дали ќе се посветите целосно на ова работа? Нема ништо. Други ангажмани, како во секоја работа, треба да се посветите целосно во таа работа. Во моментот, бидејќи сум преокупирана со други ангажмани, не можам да се посветам целосно на социалната работа, али еден ден не кажувам дека нема да се посветам пак целосно на таа работа. Има ли познати фаци, доаѓаат ли? Исто не би сакала да коментирам, бидејќи сум... Значи, дискреција за гарантиран. Добро, може, мора малку да се пошегуваме се. Дали некојаш ве нападнал, некои сте имале проблеми со наследство, да бидете натепани, обид за силување, силувани? Физички ме немаат нападнато, многу пати сум била психички малтретирана, едноска сум била социално злоставувана, бидејќи сум сакала да го пријавам слушајот, сум се плашала од институциите, зато ќе ми кажат, ти си самата сбива, што се барала да го не би тоа и така натат. Се малку индискретен. Какви се муштериите генерално? Имаат нормални сексуални барања или знаат да претеруваат? Па тоа не можам да го генерализирам. Најчесто се кои што имаат нормални сексуални барања, имате луѓе кои што имаат функциите, што тоа се зависи од индивидуалното од човек. Има еден слушател кој што сакал да ме праша нешто, ако е се уште на линија. Добар ден, Режија. Повелете, ако се слушаме, ако сте се уште на линија, Нина може да ве слушне и да ви одговори. Ало, Режија, се исклучи? Немаше трпение. Добро, благодарам. Ви пожелувам среќа и на вас и подобра заштита, да се регулира некако ова што го имате како барање. Питање, како што кажа и Лепкаската, можам да кажем, според глобалните истражувања, социалните работници се едни од најдобрите вртнички едукатори кога станува збор за социално и репродуктивно здраве. Благодарам. Реклами, па се враќаме и завршуваме полека. Стадион. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. ИСИН Финанси. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Еве, имате можност уште една сексуална работничка да слушате. Да слушнете кои се нивните проблеми, зошто се одлучила на тоа слушателката или сексуалната работничка која што ја баравме, разговаравме со неа, рече дека на почетокот од материјални причини, после тоа ми беше чувство задоволство, ја сакав таа работа. Имаше слушател на почетокот, кој што рече, може би некој го прави тоа само за пари, но некој заради тоа што тоа најдобро го ме. Тука има силни дебати за моралната дилема, моралните димензии. Мито секој си има свој аргумент. Кој е вашето размислување на таа тема? До каде е тука границата? Имаше тука и прашања. Ама и мажите плакеат, најчесто мажите. Ама плакеат и на мажите, имаше и таква порака, така? Че веќе се бришат границите. Секој треба да биде слободен, да прави со своето тело, со својот живот, што сака се додека не ги загрозува правата, не повредува некој друг. Тоа е мојот основен. Ние не можеме да бидеме лицемери сега да се бориме за еманципација на општеството, да се бориме за сексуална слобода. Да не ме разбравте, значи тука има и пораки, што не ги читам сите, има безобразни. Еме, нашле па зашле, леп преку погача. Разбирате, не им се работи, па го права тоа. Сакат лесна заработувачка. Па, ова е исто работа како и секоја друга работа, со своји потешкоти, со своји ризици и со своји проблеми.
Че која работа место не носи проблеми, ризици и незадоволства. Че тоа треба да ги трнеме тие етикети дека тоа е аздис, дека тоа е мрзеливост, не сака да се занимава со ништо друго. Да, така, ги гледам тука, да. Дека тоа е работа како и било која друга работа. Колку се безбедни градежните работници по објектите? Колку се безбедни текстилните работници? Колку сме безбедни ние во нашата работа што работиме? За нашето ментално и физичко здравје. Добар ден, повелете. Ве слушам. Добар ден. Ај се на минута да ги врзиме двете емисии, затоа што ова последната, како е нарече, стварно ја отвори душите и кажа правите работи, искрен. Значи, браво за не. Меѓутоа, заклучивме од овие двете емисии, проштата со Секомаро, дека пороците го движат обштаството. Односно, никопат обштаството не било слободено од тие пороците, така? Исто како и комарджите, што уживат, вона дури се вртат оние бројките или друго чекат топчето на рулетот. Самата жена ти кажува дека јас уживам во ова се таа работа. Значи, не се само парите во проблем. Так. Значи, дали ви имаш гледано филмо, исто пак околу филмовите, ти сите филмови се снимат баш за пороците. Тоа не лепота порок на српскиот. Така? Да, добро. Како, кој филм? Убавините на порокот, на српскиот филм. А, на Живко Николи. Меѓутоа, заедничко е ке овие, меѓутоа само проститутките сега не барат да му државата му го ке укини. Ова сето. Дорека, примерот беше со сино на Насов, така почна минатата емисија, кој што изгубил 40.000 евра, што се огромни пари за една фамилија. Не натокнадој. Меѓутоа, ако го прашате син му, зошто играш, тој ќе ти каже, го уживам да играм. Отпрво, меѓутоа, не бара Насов, ако син му добил 40.000 евра, да се укинат владелниците. Меѓутоа, от кога заглавиле во фамилиарни пари потрошени, ето веш ке бараме од државата спас. Да ги укини нив. Да, никако да сватат дека проблемот е домашен. Дома, пороците се решават дома, джабе барате помош од државата. Значи, право за жената што си кажува искрено отворено, иако не знам, ја нема туште тој степен на искреност, како комарчвите, така и нашите, да ги наречам проститутки, иако не се проститутки, жени кои на некој начин решиле да го спојат корисното со парите, задоволството со парите. Да јавно кажи, да не одам за пари. Ти, како што јас јавно кажам, ако имам пари, например, многу, па би пробал, би видел. Ама кај мене поинако гледа обществото на мене, ако со моите пари ја барам таа лесна жена. Таа вечно ќе биде осудена, затоа што и не му фали таа доза на храброст, да речи дека да, бе, одам. Мој проблем е, моје тело, моје задоволство и одам. Е, тука се ми е... Добро. Ајде. Благодарам. Ние завршуваме полека. За крај, режија, барајте го портпаролот на град Скопје да слушаме кратко за еден настан кој што ќе се случува за половина час, обид да се направи Гинисов рекорд, елка од живи луѓе на плоштарот. Режија, побарајте го Вајан Салику. Успека Бошкова. Разочарани сте, охрабрени сте после ваквите стави, ваквите разговори? Не, ова е нешто што се случувало и ќе се случува и свесни сме дека ние не можемо денес за утре да ги смениме работите. Нити една држава која што е да дошла до некој добро законско решение и до добра имплементација не се случило тоа преку ноќ. Тврдам дека од времето кога почнав да работам на ова тема до денес работите се сменети, полека се менува, да, на подобро и тоа е директно резултат на ангажманот на самата заедница, работата на организациите, сите активисти кои сме поддржувачи на идејата, така што ова не обесхрабрува, туку само дава поттик дека работата, отворањето на прашањето на јавна дискусија за овие теми всушност ќе не доведе сите до едно подобро општество. Режи, да завршиме со убаво, со Гинисов рекорд, обид. Вајан Селико, дали го имаме? Дали го имаме? Добар ден! Добар ден! Салику, како си, добар? Добар, како си вие? Повели, Вајон, кратко во една-две реченици, што ќе се случува на плоштад? Обид за Гинисов рекорд, прајање елка со луѓе, живи луѓе. Да, значи, ќе се потрудиме да рушиме еден рекорд кој што е поставен
пред едно 4 години, мислам, 2015 во Индија. Тоа е правенилка од луѓе. А ќе се потрудиме да собереме некаде околу 5000 луѓе денес на самиот площад. Настанот ќе се случи во 13 часот во площад Македонија и ги повикувам сите сите граѓани. Ако ништо друго, ако не успееме да го рушиме рекордот, барем да дојдат да се дружиме. Има добра музика, Бениша Кири ќе пее, има забава, има дружење и така натаму. Така да верувам. Обезбенивте, предуспели се организиравте да ги победите индиците. Се организирате добро, обезбенивте добри услови да ги победите индиците. Па секако да, сега сакаме да поделиме малце празнична атмосферата, идејата на цел овој период, затоа и го правиме и Винтерленд, ова е дел од Винтерленд. Гледате дека секој ден имаме музика, секој ден имаме забава, така да решивме да направиме уште нешто позитивно. Знаеме да рушиме лоши рекорди, така да решивме да направиме нешто, да рушиме еден добар рекорд, да бидеме памтени по нешто добро. Значи судиите од Гинис се дојдени, така? Тука се. Како? Како? Судиите од Гинис дојдени се, тука се. Не, има две начини на потврдување на тоа. Едниот начин е да дојдат, може сега, во денешно време и дигитално. Да, другиот начин е да им испратиш ти некакво си известување за тоа што потезокува историјот начин, затоа што ќе мора минимум 30% да имаш повеќе луѓе од тоа што треба да биде, меѓутоа поради краткиот период на организирање не успеавме да ги донесеме луѓето од Гинисов рекорд тука. Меѓутоа како и да, ако успееме да собереме 5000 луѓе, секако дека ќе опризна тоа и ќе бидеме познати. И само да завршиме за новогодишната ноќ, дочекот Дино Мерлин ќе биде на площад. Да, на 31-ви во центарот на градот, како што веќе знаете, ќе биде Дино Мерлин. Има голема заинтересираност за таа вечер. Ги замолувам граѓаните доколку сакат да патат по убаво место да дојдат малку порано. Има уште два бенда пред Дино Мерлин. Ќе бидат Gypsy Groove од Косово и ќе бидат Super Hits од Скопје, така да ќе има многу добра атмосфера и пред Дино Мерлин. Има многу заинтересираност не само од граѓани во Скопје, не само граѓани од други градови од Скопје, туку има заинтересирани и од луѓе кои што ќе дојдат надвор од државата. Веќе хотелите се букирани за таа вечер, така да едно е сигурно дека Скопје ќе биде центарот на овој регион на 31-ви и ќе има секако дека добра забава. Благодарам. Вајон Салихов, портер на град Скопје. Во 12 часот и 1 минута го завршуваме денешното издание на мисијата Стадион. Госпоѓа Натиша Бошкова, благодарам за одвоеното време. Брзо ви помина овие 2 часа. Секогаш. Пријатно. Стадион. Емисија за вашата вистина.